Трето место и бронзен медал за екипата на Универзитетот Гоце Делчев во футсал, четврто место во кошарка, настап во полуфиналните надпревари во одбојка, настап во четврт финале и пето место во индивидуална конкуренција во пинг-понг. Ова се постигнувањата на екипата на Угада на 35-тите поред универзитетски спортски игри Спортфест 2015-та кој што се одржава во Турција. Најуспешни беа студентите кои што се надпреваруваа во футсал. Најуспешни во футсал, трето место, со кој екипи игравте, како беше тешко ли беше да се освои трето место? Да, почнавме со Пораз, првата утакмица во групата игравме со правниот универзитет од Србија, потоа тие го освоја првото место, потоа игравме со универзитет од Либан, таму извојувавме победа, по универзитетот од Загреб, таму изгубивме 2-0, потоа за третото место втората екипа, односно вториот универзитет од Србија, ги победивме 2-0 и го освоивме третото место. Имаше исто така организирано повеќе забави, сите учесници беа поканети, исто така имаше крстарење на Босфор, исто така Турин и Истанбул. Вкупно гледано беше одлично. Покрај надпреварувачите во футсал, многу атрактивно за публиката беше и надпреварувањето на одбојкарките на Угада. Тие несрекно загубиле во полуфиналните надпревари. Чи ти беше дел од одбојкарската екипа на универзитетот кој што учествуваше на Олимписките игри? Кажи ми најпрвен со против кои екипи се надпреварувавте, колку беше конкуренцијата? Значи, одбојката како одбојка се играше и надвор и внатре. За сите посетители кои што беа таму, а и за самите учесници, поатрактивна беше одбојката кој што се играше надвор на трева. Во тоа надпреварување учествуваа некаде околу 10 екипи, меѓу кои беа универзитетските екипи од земјите Турција, Бугарија, Србија, понатаму Либан, имаше учеснички од Катар и така натаму. Ние учествувавме, тоест се надпреварувавме со екипи од Бугарија, со екипи тоест имаше две екипи. Едната беше од Софискиот универзитет Свети Климент Охридски, а другата беше Шуменскиот универзитет, потоа турската домашната екипа од Богозичи универзитетот и се надпреварувавме исто така со екипа од универзитетот Ливан. Самото надпреварување беше малку напорно за нас да се издржи, бидејќи во еден ден имавме околу 4 надпревари, во кои што издвојувавме 3 победи и 1 пораз. Понатаму наредниот ден исто така имавме уште две утакмици кои што беа исклучително напорни, заради тоа што игравме со многу силни екипи од Бугарија. И на крајот последниот ден ни игравме ревиалната против универзитетот Домакин, тоа односно универзитетската екипа од Богазичи универзитетот, каде што исто така издвојувавме интересна, многу интересна победа. Па ние завршивме четврти, малку беше неправедна ситуацијата во однос на нас, ама тоа е, прв пат учествуваме на овие универзитетски игри. Кошаркарите исто така имаат добри резултати на овие студентски игри и завршија на четвртото место од голем број универзитети кои што доаѓаат од целиот свет. Го освоивте четвртото место во кошарка. Спротив кои екипи се надпреварувавте, каква беше конкуренцијата? Значи, вака, конкуренцијата беше тешка, доста тешка. Во група се паднавме со Германија, со Турција домакинот и со универзитетот од Чешка. Сите три надпревари ги добивме во групната фаза. Во полуфиналето загубивме несрекно од екипата на Полска, која вкрстивме, која беше второ место од другата група. И за трето место се боривме со екипата на Чешка, која во групната фаза ја добивме со дури 20 коша разлика, но за трето место несрекно загубивме и на крајот завршиме на четвртата позиција. Овој престижен спортски настан се одржа минатиот месец во Истанбул, Република Турција, а во организација на Богазичи универзитетот, на чија покана Угада присуствуваше оваа година. Професор доктор Билјана Попеска, која што беше дел од професорскиот тим кој ги придружуваше студентите, изјави дека покрај тоа што студентите се надпреваруваа и забавуваа, се воспостави и соработка меѓу универзитетите. Ова прво наше учество на ваков тип на манифестација е резултат на покана од страна на турскиот универзитет. Мислам дека организацијата беше солидна, нашата екипа, мислам нашите студенти се представија во одлично светло и мислам дека достојно го претставува самиот универзитет. Инаку ова манифестација се организира веќе 35-та година поред, така да е настан кој што го посетуваат огромен број на студенти, универзитети од целиот свет, не само од Европа.
Од Македонија вие бевте, односно Угледа беше единствениот представник. Кој е вашиот впечаток и кој е нивниот впечаток за универзитет? Ние сметаме дека се представивме на солиден начин, бидејќи го запозна и универзитетот и оно што ние го представуваме таму на спортски план. Бевме достоен противник на најголем дел од екипите на многу по спортски поразвиени земји. И мислам дека оно што го постигнавме за прво учество е одличен резултат и се надевам дека така ќе продолжиме и во иднина. Остваривме високи резултати, случивме доста познанства таму, остваривме комуникација со други универзитети и исто така ова резултираше и со уште неколку такви покани за слични вакви манифестации, вклучувајќи вакви студентски игри во Србија, во Либан и во Бугарија. Оно што произлезе од ова учество вамо во Турција се оно што ви спомнав, покани за ваков тип на студентски игри, универзитетски игри во Србија, две такви покани кои што имената е во април, едната е во ноември, покана од Либан и покана од Бугарија. Нешто слично на ова е оно продолжување што на нашата програма која што е веќе зацртана во рамките на активностите на студентите, а тоа се турнирот во одбојка на плажа во Бугарија, како и некои надпревари кои што ги имаме во соработката со Софискиот универзитет. Оваа година учествуваа бројни се универзитети и спортски екипи од над 35 држави, вклучувајќи ги Полска, Чешка, Норвешка, Шведска, Португалија, Либан, Соединетите Американски држави, Србија, Бугарија и други. Од 19 различни спортски дисциплини кои што беа на надпреварувачката програма, студентите од Угледа се надпреваруваа во 5, и тоа одбојка во сала и на отворено, во женска конкуренција и футсал, кошарка и пинг-понг во машка конкуренција. Сите екипи на Угледа имаа забележителен настап и достојно ги бранеа боите на универзитетот и на Република Македонија.